Од Општинската изборна комисија на Штип излегоа со известување дека започнувајќи од денеска па се до 5 декември на полноќ е периодот таканаречен недела за болни и немоќни, кои треба да се пријават за остварување на своето право на глас. Сега сакам да кажам, значи, работи Општинска изборна комисија од 10 наутро до 19 часот, да донесуваат сите оние кои сакаат да имаат пријавување за болен и немоќен човек, донесуваат медицинска белешка, лична карта од нив, од болниот, лична карта од полномошникот. Овде има полномошно известување, го пополнуваат тоа, поднесуваат кај нас и на тој начин ние подоцна со доктор ги гледаме сите поднесени апликации, им се јавуваме дали се поминати, дали се одбиени. Сега сакам да кажам, значи, реков за медицинска белешка од специјалист, но истото важи и документацијата од Центарот за социјални работи, нега на болен, туѓа нега и слично. Така да, инаку би сакала да спомнам дека исто е и неделата за ковид позитивни, оние кои се во самоизолација на начин што се зема апликација, поточно барање од sez.mk, тоа е линкот на Државна изборна комисија, го пополнуваат документот од санитарен инспекторат, го скенираат, лична карта скенираат и тоа како пакет документи ги поднесуваат до нас. Поточно го поднесуваат електронски на следниот мејл: stip@sez.mk. На тој начин пријавуваат ковид позитивни. Значи, нема потреба од лично доаѓање, што велиме тие луѓе се во самоизолација, поднесуваат електронски. Овие предвремени локални избори во градот под Исарот ќе се одвиваат во три дена, и тоа ден предвиден за ковид позитивните и оние кои се во самоизолација, болните и стари, немоќни лица, како и затворениците кои се наоѓаат во некои од казнено-поправните домови и 13 декември за сите жители на Штип кои го остваруваат правото на глас.